Територијата на општина Виница, која представува дел од средното течение на реката Брегалница, бележи голем број на локалитети кои се регистрирани во археолошката карта на општина Виница, изработена во 1978 година од археолозите Цоне Крстевски и Звонко Белдедовски. Како први траги за постоење на човечки живот на ова подрачје, тие го споменуваат атарот на село Виничка Кршла, каде според наодите од ретки фрагменти керамика е забележен периодот на неолит и бронзеното време на локалитетот Градиште 2. Континуитетот на живење на ова подрачје продолжува и во железното време на ниските тераси и мали возвишенија над речните корита на реките Осојница и малата река Сушица. На мала меѓусебна оддалеченост се регистрирани неколку локалитети, некрополи и населби од железното време. Градиште 1, Градиште 2, Русалински гробишта, Кршлански гумења и Коколопри. Во рамките на младинските истражувачки акции во 1980 година и во 1981 година, под раководство на Радмила Пашик и Цоне Крстевски од Музеј на Македонија, се вршени искупување на три локалитети во атарот на село Виничка Кршла, од кои два од нив се железновременски. Истражени се десетина гроба од локалитетот Кршлански гумења, северозападниот сегмент од тумул 1 од тумуларната некропола Коколо Фрид и еден дел од римскиот тумул Вршник. По овие истражувачки акции, работата на овие локалитети е прекината. Врз основа на документацијата и на одите кои се наоѓаат во Музеј на Македонија, професор доктор Драги Митревски во протоисториските заедници во Македонија публикува делот на одите и основните карактеристики на овие локалитети. Тој ги обработува и другите наоди од неколку железновременски локалитети од збирката на Ристо Попов од Виница. Се работи за локалитети кои имаат посебно значење и представуваат мощен, сигурен и исцрпен показател за културниот развој на ова подрачје. Музејот на град Виница, со цел да спречи уништување на дел од овие значени локалитети, во месец октомври и ноември 2011 година изврши заштитни археолошки истражувања на локалитетот Коколо Фрид. Истражувањата продолжија и во месец мај и јуни 2012. Истражувачкиот тим го сочинуваше екипа во следниот состав. Раководител на истражувањето Цоне Крстевски, кустос-советник од Музеј на Македонија, заменик раководител Јулијана Иванова, директор и археолог во Музеј на град Виница, членови на стручната екипа Благица Стојанова и Магдалена Манаскова, кустоси во Музеј на град Виница, Симоновски Виктор и Темелков Сашко, дипломирани археолози, и група студенти од Катедрата за археологија на Универзитетот Кирил и Методи во Скопје. Во 2011 година целосно се истражени тумул 1 и тумул 4, според вообичаената методологија на истражување на тумули, а во 2012 година се работеше на тумул 2 и 4 кремации од римскиот период, кои се наоѓаат на просторот помеѓу тумул 1 и тумул 2, кои се предмет на посебно истражување. Како дел од овој проект, во месец септември 2012 година е направена целосна конзервација на металните предмети и дел од керамичките садови од тумул 1 од страна на виш конзерватор Бранко Величковски од Музеј на Македонија со асистенција на Стефанија Петровска. Археолошкиот локалитет Коколо Фрид, село Виничка Кршла, представува комплексен археолошки локалитет. Се наоѓа на 3 км североисточно од градот Виница, на левата страна од патот Виница, село Виничка Кршла, на неколку стотини метри источно од археолошкиот локалитет некропола Кршлански гумења, на мало издолжено плато над реката Сушица со надморска височина од 412 метри. Представува тумуларна некропола од 4 тумули наредени во низа со правец на протегање југозапад-североисток, долж сртот кој во археолошката карта на Република Македонија е регистриран како локалитет Барбошки дол. Тумул 1 е првиот тумул во низата тумули со доминантна позиција во однос на другите тумули. Од истражувањата во 1980-81 година е забележено дека тумулот има пречник од 12 метри и височина од 70 сантиметри, дека нема доволно податоци за гробните форми и дека биле откриени само делови од камени плочи и аморфни камења како остатоци од гробните конструкции и насипот. Од гробните прилози е регистриран еден керамички сад Кантарос како наод од растворен гроб. Датирањето според наодот е 7 век пред наша ера.
Во 1986 година централниот дел на тумулот бил искористен за војнички ров од резервниот состав на ЈНА, кога е направено оштетување во централниот дел и со тоа се губат информациите за евентуално централно погребување. Во 2010 и 2011 година е нарушен интегритетот на периферијата на тумулот при вршење на градежни интервенции од страна на собственикот на парцелата каде пронајдовме складирани голем број на фрагменти од керамички садови од железното време и римскиот период. По ова интересот на вработените од музеот во Виница беше насочен кон целосно истражување на локалитетот за чија реализација досега имавме финансиска поддршка од Министерството за култура на Република Македонија и Општина Виница. Тумул 1, според конструкцијата, е тумул со кружен ограден прстен од покрупни камења врз кој е извршено насипување во кое се конструирани гробовите. Диаметарот на камениот прстен е 8 до 8,5 метри, а внатрешноста е исполнета со црвена глинеста земја, врз која на повеќе места се среќаваат фрагменти од керамички садови. Истражени се 4 гроба, погребувања со инхумација. Гробовите 1, 2 и 3 имаат радијална поставеност во однос на централниот дел на тумулот, се наоѓаат многу плитко, речиси на површината на тумулот со коса позиција, следејќи го падот на тумулот. Гробната конструкција на сите гробови е гробна јама заокружена со аморфни камења, со поплочување од плочисти камења со неправилна форма. Кај сите гробови најдобро е зачуван остеолошкиот материјал од долните екстремитети, а во сите отсуствуваат коските од черепите. Сите инхумации се сокружена положба на телото, покриени со земја врз која се насипани камења со неправилна форма и со различна големина. Во сите гробови е пронеден гробен инвентар од бронзени предмети, накит, керамички садови и пршлени. Во гроб број 1 е пронајдена една наочареста бронзена фибула и еден мал сад на позиција на нозите. Во гроб број 2 се открини две двонавојни лачни фибули со нога во форма на врбов лист, една биконусна бронзена мониста, неколку фрагменти од салталеон во пределот на главата и бронзена белегзија од тенка бронзена жица со преклопени краеви. Во пределот на нозите се пронајдени два керамички сада и два керамички пршлени. Во гроб број 3 се пронајдени две лачни еднонавојни фибули од исти тип со асиметрично издолжена нога со копие за вршеток на лакот пред да премине во навој со декорација на растителни орнаменти. Една бронзена белегзија од бронзена лента со преклопени краеви, еден бронзен спирален прстен со повеќе навој од тенка жица и две бронзени мониста. Од керамички садови е пронајден еден бокал од црвено печена глина со декорација на полумесечести орнаменти. За разлика од овие три гроба, гроб број 4 се разликува по неговата позиција, бидејќи се наоѓа на највисокиот централен дел на тумулот од источната страна и има правец на продегање исток-запад со позиција на нозите свртени кон запад. Гробен прилог се два керамички пршлени во пределот на нозите. Тумул 1 даде броен движен материјал од кој основниот дел го прави керамиката, која се среќава како гробен прилог и надвор од гробовите како ритуална керамика. Се среќаваат прилично различни форми на садови кои се работени на рака со декорации кои се карактеристични за брегалничката керамика. Во овие примероци има некои што за прв пат се јавуваат во регионот. Два фрагмента од најверојатно исти сад, пронајдени на ниво на протохумусот во близина на централниот дел на тумулот, укажуваат на поран период поврзан со евентуалното централно погребување или привршење на ритуал при формирањето на тумулот. Лентестата вертикална рачка и фрагмент од садот, црно печена керамика, се декорирани со врежени орнаменти во вид на ситна мрежа, исполнети со бела инкрустација. Тумул 2 е вториот тумул во низата на тумули. По својата големина е малку помал од тумул 1, со диаметар од 9 до 9,5 метри и височина од 1 метар. Во западната половина од тумулот на ниво на основата е регистрирана кружна конструкција од поголеми камења, копани во земја, исполнета со глинеста црвена земја. Со отстранувањето на камењата од централниот дел на оваа конструкција, врз црвената земја е откриена урна со расфрлани ситни коски во близина на садот. Можно е погребување. На југоисток од надворешната страна на оваа конструкција е истражен единствениот констатиран гроб со инхумација во овој тумул. Гробната конструкција на овој гроб не е јасно дефинирана.
Остеолошкиот материјал е зачуван само во дел од долните екстремитети, покрај кој е пронајден единствениот гробен прилог, сад, бокал од груба рачно правена керамика. Керамиката од нивото на протохумусот се разликува од преостанатата керамика од насипот на тумулот, која е типично железновременска. Метални предмети во овој тумул не се откриени. Тумул 4 е последниот тумул во низата и представува тип на развлечен тумул со диаметар од 10 до 11 метри и височина од 70 сантиметри. Насипан е со аморфни камења, измешани со кафеава земја, врз основа од црвена земја. Гробни конструкции во овој тумул не беа пронајдени, ниту било како остеолошки материјал. Во насипот од камења на повеќе места беа пронајдени фрагменти од садови со груба фактура, рачно направени. Најкарактеристична ситуација во овој тумул представува кружната конструкција од камења од површината на тумулот, во која со расчистувањето пронајдовме ритуално кршена керамика, која исто така се разликува од останатата керамика во другите тумули. Освен керамика во тумулот е пронајден и еден метален предмет, најверојатно некаква алатка од доста кородирано железо. Според првичните резултати од истражувањата на некрополата Коколов Рит, можеме да заклучиме дека се работи за некропола која била користена во периодот на полното железно време со погребување инхумација под тумули и подоцна во римскиот период со погребување со кремација. За прв пат имаме конкретни резултати од истражување на погребување под тумули од периодот на железното време во регионот на Виница, ако земеме во предвид дека другите истражувања во Виничко беа вршени на железновременски погребувања под развлечени могилки и камени цисти кои на овој локалитет засега не се регистрирани. Тумул е еден со најголем број на истражени гробови, даде најмногу податоци од повеќе аспекти. Најблиски аналогии за погребување од ваков тип во блиската околина имаме на тумуларните некрополи. Орлови Чуки, стар Караорман, Куново Чуки кај село Оризари, Долинац кај село Стрновац, Кумановско и тумуларната некропола Криви Дол, Радање, Штип. Гробниот инвентар, кој се состои од метал и керамика, представува локална продукција, од кои некои форми за прв пат ги среќаваме на овие простори. Керамички садови со слични и листи форми пронајдени надвор од гробовите среќаваме и во тумуларните некрополи и во ранните некрополи во Бргалничкиот регион. Куново Чуки, Текишински Лозија, Почани, Орлови Чуки и Горно Поле, стар Караорман, Криви Дол, Радање, Бабите кај Штип, Киево кај село Горни Балван, Кршлански Гумења, Виничко Кале и локалитетот Грнчарка Виница се само дел од локалитетите на кои ја среќаваме железновременската керамика која е типична за овој регион. Фрагментите од керамичкиот сад со мрежеста декорација, исполнета со инкрустација со бела боја, како и керамиката од тумулите 2 и 4, која за прв пат се среќаваме на овие простори, исто така потврдува постар период на користење на овие тумули. Металните наоди од тумул 1, кои целосно се разликуваат од другите метални наоди од железното време во Виничкиот крај, а кои ги среќаваме на повеќе локалитети во Македонија, исто така кажуваат за постара хронолошка определба на овој тумул во однос на соседната некропола Кршлански Гумења, која даде најмногу материјал што се однесува на метални гробни прилози кои се датирани во периодот на 7-6 век пред наша ера. Со ова двата соседни локалитети се вбројуваат во едни од најзначајните некрополи на следењето на културниот развиток и промените во погребувањето низ развиеното железно време на овој простор од 8 до 6 век пред наша ера. Ако ја земеме во предвид ситуацијата за целосна неистраженост на источните области од Делчевско, Беровско до Струмичко и Беласица на југ. Од сето досега наведено можеме слободно да заклучиме дека погребувањата од тумул 1 и 2 од локалитетот Коколов Рит се најстари погребувања досега истражени на територијата на општина Виница. Со целосно истражување на тумул 3 и подетелна анализа на резултатите од истражувањата на другите тумули, очекуваме да добиеме комплетна слика за континуитетот на погребување под тумули на Коколов Рит и евентуална потврда за користење на ова место за вршење ритуални дејствија уште во постарите времења пред да започне да се користи за погребување.